Тоа е одговорно владеење, затоа зашто секој денар се троши за граѓаните да нема ценовен шок и да се овозможи да нема ценовен шок за цените на храната, бидејќи Дали е тоа така или сепак малкумина имаат и ќар од сето ова, оти за да работи ТЕЦ Неготино се потрошени 30 и кусур милиони евра, така, за увоз на мазут. Јагленот кој што се копа во рек Битола и натаму РЕК го копа и го транспортира со механизација која што ја набавува од приватни фирми. Има сериозни индиции за тоа дека таму може да има корупција. Значи, ова се прашања кои што треба да ги одговори директорот на компанијата, бидејќи ова се веќе детали. Постојат и ревизорски извештаи кои што веќе се објавени и компанијата треба да постапи по тие ревизорски извештаи. Кога сме кај борбата против корупцијата и политиките на добро владеење, треба ли Никола Топанчевски да остане министер за правда и го знаете контекстот, патувањето во Палермо на фудбалскиот натпревар? Она што беше за мене најзначајно е да проверам дали од Министерството за правда се исплаќани било какви средства за тоа патување, дали е користено обезбедување службено и дали се користени било какви ресурси од Министерството за правда за тоа патување.